Haide! Haide pe Fadi, haide! Abia haide, să troși și film, bă, tine v-am dat! Abia haide, mă, dar bine-și pederci, haide! Haide, fia, fia, haide! Ostego, ostego! Abe, veslata, hej! Idi po veslata, ne, prožat! Noga to me sveti! Ostaj ma nek se udari da mu je vam da! Kako mi ne jedna? Aaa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 a
Врука жива, бе, селяк. Врука жива си да ти. Кажи, Бошко. Е, цели ден не ја прави на ротација, кај ден муабе да не праме. Муабе да не праме. Смрзна јајца, дај. Везе нема, е. Ле, се устра од паника, јајца да му се смрзна. Оди, еј, оди, дечињава ти оставија овакво лепче, късни малце. Късна мужина ми смрзна јајца. Абе, пичко, па не е лесна, бе, ти да не ја направиш.